Здраво, ова е 381-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Архитектон од Виктор Косаковски, документарен филм во кој станува збор за бетонот и неговиот предок каменот, односно за материјалите од кои се граделе нашите домови и какви вредности изразува бетонската архитектура за нашето општество денес. Амбициозна тема, знам, воочливо е тоа од авион, но Косаковски никогаш не ставил пред себе лесно решение без да си ја комплицира работата, ако треба и самиот ќе го направи тоа. Ако секој друг режисер би пришол на оваа тема со повикување на бројни експерти и дебатирање за корисните, односно штетните аспекти на домувањето во бетонските затвори, рускиот режисер одлучува да не снима Talking Head, туку поетичен документарец, каде последниот збор ќе го има визуелната поезија, односно неговото височество, најверниот пријател на прачовекот, каменот. Има само еден архитект по струка во филмот, односно Микеле де Лучи, кој во кадар со режисерот ја сподели фасцинацијата со употребата на прастариот градежен материјал на античките народи. Имено во филмот се дава фалоспев на волуменозноста на бастионите на времето, овие джиновски архитектонски чуда кои со пот ги граделе старите народи, и тоа најчесто робови, што не се разликува многу од денешните градежници со оглед на тоа како се третирани од страна на државата нивните заложби, но и античките визионери кои ги граделе цикличните градби и куполите со акцентирање на течението на енергијата во самиот простор, наместо погребување во четирите ѕида, во саркофазите на кои се штеди секој можен материјал во кој што живееме денес. За него бетонот нема место во природата, затоа што ништо не може органски да се изроди од него. На тој начин каменот и бетонот стануваат синоними за долготрајноста и краткорочноста на градежните материјали. Се прави паралела со посетите на руините на градот Стар 2 ери во Либан, визаби земјотресите кои ја срамнија Турција во 2023 година, руини кои не се разликуваат баш од лузните на војната во Украина, за да се посочи долгорочноста и долговечноста на градбите направени да траат за едни поколенија, прастари дела, кои се плод на едно напредно размислување до кое ние не сме во можност да дојдеме во денешницата, затоа што живееме во преценети конзерви, кои ќе станат наши почивалишта при првиот посериозен земјотрес. И едните и другите градби се создадени од елемент кој доаѓа од земјата, ама злонамерите за кои се употребуваат за брза заработка може да има долготрајни последици на трусните подрачја за човештвото, водено од алчност. И нема потреба да се употреба зборови за да се дојде до таа констатација во филмот, затоа што Косаковски се послужува со визуелната поезија која го вклучува оживотворениот танц на камењата во јукстапозиција која се образува со музиката, рефлексија на која бевме навикнати од распаѓањето на глечерите во акварела, но се кршат камените джинови, а воскитот со природната величественост е појавност која може да се лоцира и во двата филма. Наспроти продирањето во минатото преку таписеријата од руините на некогашните волуменозни градби кои буделе стравопочит од нивните посетители, се прави една спорадична паралела со 3D принтање како метод на градење од иднината, кој се применува денес, кој би ги заменил градежниците, што повеќе звучи на поставено немо реторичко прашање без даден одговор, па не сум многу сигурен дали е тоа дел од проблемот или тука се начнува потенцијално прецизно решение и намалува човечкиот удел. Во филмот се говори за нова амбиција за убавина и потреба да се зачува и кругот на животот во архитектурата како нејзино спасение во иднината, односно да се гради од материјал кој само од себе ќе се возобнови и препороди од како ќе му заврши циклусот, како што тревата го заобиколува кругот од камење во дворот, односно природата повторно си го присвојува својот материјал, наместо да ја загадува неа. Дали кругот од камење има практична примена? Не. Дали има естетска функција? Да. Овој негов подвиг е своевиден контрапункт, олицетворена грижа на облакодерот во Милано.
не се доаѓа арбитрарно до рушевини на една градба, туку има рецидиви од војни како човечки фактор и земјотресите како природен причинител за порамнување на еден објект со земја. Меѓутоа, нивното градење го рефлектира не само авторскиот подпис на архитектот, туку и карактерот на богаташот што платил да се изгради, така што секоја градба е во конфликт со овие два нарави, во спрега помеѓу естетиката и суетата, без да ја загуби својата практичност во зависност на тоа на каков простран тотем се поклонуваме. Сепак мислам дека флексибилните јапонски згради со сеизмичка изолација и градење, реновирање и рушење на згради под мрежа се најнапредните чекори до кои има дојдено јапонските архитекти денес, барем колку ја што сум запознаен. Што значи, еволуираме или деволуираме во архитектурата. Се јадело се што лета од носталгија од на времето, или денес имаме предности кои не чинат попаметни и пософистицирани од претходното архаично доба. За наше добро е тоа што сме заборавиле по некоја вредност? Го надоградуваме ли филмскиот јазик или снимаме филмови кои ги забораваме уште откако ќе ги погледнеме во домовите и киносалите? Поради неприсуството на луѓето во голем дел од кадрите на филмот, може да се добие мнението дека гледаме постапокалиптична дистопија, доближувајќи го повеќе до филмовите како Less Than First Man од Јохансон или пак Самсара од Фрике, или филмовите од серијалот на Готфри Реджио, отколку до филмовите за архитектите како што се Микротопија или Big Time. Сепак, Косаковски го гледа светот со поразлични очи од тие на Дейвид Атенборо, од кого пак Вернер Херцог поразлично ја доживува природата и така треба да биде. Врвниот композитор на Loveless, Happening, Baby Reindeer, Scenes from a Marriage, Corpus Christi и Гагарин, Евгений Галперин, ќе го памтам по јукстапозицијата на минималистичкиот електронски бит на кој танцуваат камењата во каменоломот, не баре се на рейв забава или пак жубор од река од камења, танцувајќи на лента до својата преобразба од мајката земја до некоја си нова зграда. Гудачките свити ги резервуваат пресечените дрва од нивниот успорен пат, додека пак дувачките фанфари се задолжени за танцот на багерите на планина, така што најсилен адут е аудиовизуелната спојка која ја истакнува поетичноста на творбата. Кинематографер е Бен Бернард, човекот кој ги снимаше птиците и нивните чувари во All That Breathes, ги полета дроновите неваре се птиците од Индија, го долови минускулниот човек наспроти волуменозните остатоци од градбите во широките планови и направи контраст меѓу ахроматските ископини и колоритното комплетирање на кругот на животот во дворот. Со оглед на тоа што нема каде да му избегаат камењата, ниту пак луѓето на Бернард, тој неретко е фиксира неподвижната втемелена камера, а движењата ги препушта на крилјата на дроновите. Косаковски го монтира филмот исто како и Гунда заедно со Аинара Вера, а за потребите на ова дело одлучуваат да го водат гледачот со визуелната репрезентација на третманот на каменот, за да остави простор на крајот за архитектот да ги образложи неговите видувања во поглед на значењето на материјалите со кои градиме и како тие го моделираат нашиот начин на живот. Исто како и спорото кино, така и овој документарец си го бара својот спор ритам за да му остави простор на гледачот да се препушти на поетичноста, доколку е во дослух со неа, воспротивно ќе гледа само камења и нивен распад. За значењето на филмографијата на рускиот режисер Виктор Косаковски говорев во видеологија која го рецензирав Гунда, но во контекст на ова дело ќе напоменам дека овој филм може да се вброи во еден неофицијален серијал на филмови во кој се обидува да комплетира поголема слика, односно започнува со топењето на глечерите во акварела, фауна опфати со свињата во Гунда, каменот го обработува во новиот филм, што значи дека уште човекот му останува да го опфати во некој од неговите наредни филмови, или можеби покрај земјата и водата ќе ги опфати и преостанатите елементи во природата, или пак ќе го затвори новиот филм во трилогијата со акварела и потрагата по центарот на светот во Виванлес Антиподас, со човекот како заеднички уништувач на природата. Но за тоа да го одгатнеме ќе почекаме до настанокот на наредните негови изданија, во кои повторно ќе ни овозможи нов поглед на колоквијалностите на битисувањето на земјата. Секако дека најголеми негодувачи на филмот ќе бидат гледачите кои би очекувале да погледнат Токинхед документарец, кој ќе има експликации за секој камен, со написи каде се распаднатите згради и ќе има бројни експерти кои уста нема да затворат, но тој филм не го гледате од Косаковски,
ќе најдете купишта како нив и на Netflix, и на Max, и на останатите стримери, затоа што тој бара гледачот да има бујна имагинација и да може да ги врзе со слободна асоциација кадрите за кои нема да биде воден за рака, но и во тоа гледачко и слушачко искуство во кое се восприема делото. Не секогаш режисерот ги избегнува стапиците на репетитивноста во поглед на снимките искористени од дронови, навраќајќи се на идентичните рушевини од згради, што знае да биде тавтолошки неделотворно. Филмот имаше својата премиера во Берлин, каде не освои награда, иако беше во компетиција за Златната мечка, а потоа се прикажа Копенхаген, Хонг Конг, Dogs Against Gravity, Сиднеј, Карлови Вари, BFI, EFI, Док Нью Йорк, односно подеднакво играше и на фестивалите за документарен и на фестивали каде играната форма доминира, доволно провокативен за селекторите да го емитуваат на фестивалите од различна форма, а јас имав можност да го погледнам во Куршумлијан, под отворено небо, на минатогодишното издание на Македокс. Match Factory ги обезбеди меѓународните права за дистрибуција уште пред да биде прикажан на Берлинале и го земе во својот каталог A24, станувајќи единствениот нивен филм кој нема возрасен рейтинг од цензорите. Поетичен документарен филм за тоа како каменот низ вековите станал градител на човечките домови, а денес ја забетонира неговата судбина. Архитектонските градби го дизајнираат однесувањето на човекот, кој треба да најде поефикасни начини на градење пред да биде предоцна и го затрупаат сопствените 4 ѕида. Ако морам да го евалуирам, тогаш архитектон од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 381-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последните и познатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!